имаме колапс на партиција систем и кај македонците и кај албанците. Овие партии кај албанците што се создава, тоа се клонирани партии, повеќе мина од СДСМ, не се... Значи, генезата нивна не е еволутивна од самиот политички живот на албанците. Овие избори нема и нема, не треба, не ќе се повторат кај албанците, бидејќи со клонирани политички партии од други влијани и други политички центри внатре во Македонија, тоа не е автотоно представување на интересите на албанците. Затоа ти имат можност после да го возматуваат политичкиот живот и кај албанците, и кај македонците.